Добро вечер, Македонија. Јас сум Кристина Димитри. Секоја среда и сабота заедно со вас ќе кориме кон премиите на Лото 7 и Џокер. Премијата изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Пред да започнеме со извлекувањето, да ја поздравиме жири комисијата на чело со госпоѓата Билјана Цветковска. Дали е сѐ во ред? Ти благодарам, драга Кристина. Сѐ е во најдобар ред и оваа вечер. Може да го започнеме 41-во коло на двете игри на среќа, Лото и Џокер, и секако да посакаме многу среќа на сите играчи. Доколку ги уплативте своите среќни броеви, останете со нас до крај. Ајде сега сите заедно да се информираме како играла Македонија. Жири комисија. За вечерашното 41-во коло, вкупната уплата изнесува 2 милиони 908 илјади и 50 денари, бројот на одиграни комбинации 96 илјади 935, фондот на добивки е 1 милион 454 илјади 25 денари и фондот за седумка изнесува 10 милиони денари. Откако жири комисијата провери дали сѐ е регуларно, топчињата нека паднат токму сега. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот лото број. Првиот лото број е бројот 9. Запишете бројот 9. На ред е вториот лото број. А тоа е бројот 35. 9 и 35. Третиот лото број е бројот 10. Запишете бројот 10. 9, 35, 10. Следниот лото број е бројот 2. И веќе имаме 20 добивки со четири погодоци во вредност од 300 денари. Следниот број е бројот 13. Имаме еден погодок и многу четворки, една петка и многу четворки. Следниот број е бројот 17. Немаме шестка, имаме 12 петки и многу четворки. Еден. Имаме една шестка. Имаме многу петки и многу четворки. Да ги прочитаме броевите: 9, 35, 10, 2, 13, 17, 1. А сега да ја погледнеме комбинацијата. 1, 2, 9, 10, 13, 17, 35. Ако може веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Неофицијалниот извештај за вечерашното 41-во коло кажува дека со добивка со седум погодоци немаме, но затоа имаме една вредна шестка во вредност од 320.108 денари. Со пет погодоци имаме 60 добивки, вредност на добивките е 3557 денари и со четири погодоци имаме 1290 добивки, вредност на добивките е 300 денари. Очекуван фонд за добивка со седум погодоци за следното коло во денари изнесува 10 милиони. Ви благодарам. Честитки и од мене. од Државна лотарија и од Канал 5 телевизија, а на сите оние кои вечерва не се најдоа на среќната листа, ви посакувам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. А сега би сакала нешто да ви кажам и за Мегавин. Бонус детелината продолжува до крајот на месецот. До сите фанови на добивките, ова е бесплатна шанса да освоите награди во вредност од 50.000 денари. Неверојатна можност, секако од неверојатниот megawin.mk. Државна лотарија е среќа во движење, затоа што секоја добивка носи насмевка и менува нечиј живот на подобро. Државна лотарија, среќа што се движи со народот и за народот. Да погледнеме еден прилог. Режија. Со Државна лотарија, среќата е насекаде. А ова е среќа во движење. Среќа во движење ве шета по градови и среќни места и запознаваме среќни луѓе со Кристина Димитри и Дејан Лилиќ. Се движиме и носиме среќа и во Скопје. Градот со најмногу среќни места, верни играчи и многу добивки. Скопјани, дали сте подготвени за среќа во движење? Среќа во движење ве движи низ Скопје, градот со најмногу среќни места, најголем број на играчи на нашите игри на среќа, согласно бројот на жители и најголем број добивки. Скопје има најмногу лото милионери. Тука е најгуст сообраќајот од добиени автомобили, скутери, тротинети и електрични мотори. А во Скопје се и сите станови во понудата на Инстант лотаријата. Во Скопје Државна лотарија е присутна во поддршката на голем број хуманитарни настани, настани од културата, спортот, науката и така натаму, како општествено одговорна компанија. Кога е надвор дождливо, студено или претопло, најдобар избор е да сте во трговски центар. А во секој од најголемите трговски центри имаме и наше среќно место. Знаејќи го сето ова, да слушнеме што мислат за Државна лотарија нашите следни соговорници. Одиме на нашето среќно место. Добар ден. Добар ден. Ние сме Државна лотарија, ја шетаме среќата, а таа денес ве пронајде токму вас. Дали ќе се согласите да ми одговорите на едно прашање? Може. Според вас, која е првата асоцијација за Државна лотарија? Па, пред се дека е општествено одговорна организација и на Државна лотарија ме потсеќа Лото 7 и многу други игри кои што во моментов не можам баш да се сетам. Одличен одговор, заслужувате да добиете подарок од нас. Добивате инстант грепки. Благодарам. И добивате Среќа Плус. Благодарам. Се надевам дека ќе ви донесеме среќа. Се надевам и јас. Добар ден. Здраво. Ние сме Државна лотарија, ја шетаме среќата, а таа денес ве пронајде токму вас. Дали ќе се согласите да ми одговорите на едно прашање? Секако. Според вас, која е првата асоцијација за Државна лотарија? Лото 7. Одличен избор. Ние за вас имаме подарок, инстант лозови. Благодарам. И пакет Среќа Плус и се надевам дека ќе ви донесе среќа. Благодарам многу. Добар ден. Добар ден. Ние сме Државна лотарија, ја движиме среќата, таа денес ве пронајде токму вас. Дали ќе се согласите да ми одговорите на едно прашање? Секако, повелете. Која е вашата прва асоцијација за Државна лотарија? Игри на среќа, Лото 7, грепки, а во последно време и среќа во движење. Одличен избор. Се гледа дека сте верен играч. Да, ние ви подаруваме инстант лозови. Благодарам. И ви подаруваме пакет среќа и се надеваме дека ќе ви донесеме среќа. Благодарам. Продолжете да играте игри на среќа на Државна лотарија, затоа што среќата е насекаде. Ова беше Среќа во движење. А вие не заборавајте да вежбате радување, затоа што можеби ние се наоѓаме некаде зад аголот, а среќата е насекаде. Баш така како што низ улиците на Скопје ние доделувавме пакет Среќа Плус на свадбата на Фросина и Пеце Козарски од општина Кривогаштани, за свадбен подарок добија Среќа Плус и освоија неверојатна премија Форд Куга од Инстант Лозот Титаниум. Така да, доколку немате идеја за подарок, ние сме тука како одлична опција, со мала сума може да подарите некоја од нашите премии. А сега стигнавме до нашата игра Џокер. Сега ќе ја замолам жири комисијата да ја погледнеме уплатата. Вкупната уплата за играта на среќа Џокер изнесува 481 740 денари. Фондот на добивки изнесува 240 870 денари и фондот за добивка со шест погодоци е 2 235 632 денари. Ви благодарам. Топчињата нека паднат токму сега. А на сите Џокер играчи им посакувам многу среќа. Првиот Џокер број е бројот 5. 6. 0. 9. 9. 4. И ги имаме Џокер броевите, односно Џокер комбинацијата 560994. 560994. А сега, нашата драга комисија која се грижи за регуларноста на игрите на среќа на Државна лотарија, ќе ни го прочита неофицијалниот извештај. Неофицијалниот извештај за Џокерот за вечерашното 41-во коло кажува дека со шест и со пет погодоци немаме добивки, но затоа имаме со четири добивки, број на добивки четири во износ од 7935 денари. Со три погодока имаме 29 добивки во износ од 1094 денари, со две добивки имаме 254 денари, вредност на добивките е 125 денари и со една добивка, односно, да, со една добивка имаме 2739 добивки во висина од 30 денари. Очекуван фонд за добивка со шест погодоци за следното коло изнесува 2 270 000 денари. Честитки до сите. Ви благодарам. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. А на сите останати кои немаа среќа вечерва им посакувам во некое наше следно коло. Играјте, затоа што со среќата никогаш не се знае. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Играј одговорно. Државна лотарија.